Драго ми е што новините кои ги направивме во примарната здравствена заштита функционираат одлично. Овозможивме приближување и поедноставување на услугата за сите пациенти. Денеска во здравствениот дом Куманово соматичните лекари разговарав и за вториот чекор од реформата на примарна здравствена заштита. Поточно за издавање упати за лабораторија кои сега може да ги издават матичните лекари. Лабораториските испитувања кои се опфатени со реформата се глуциден статус, липиден, хормонален и протеински статус. Со ова ги зголемуваме диагностичките можности и монитурирањето на хроничните пациентите за 5 најчести заболувања и истовремено го враќаме угледот на матичните лекари. Мерката е ставена во функција на почетокот од месец септември и до сега се издадени 21206 упати од овој тип за лабораторија. А матичните лекари од крајот на август до сега имат препишано близу 70000 рецепти за над 48500 пациенти. Следен чекор на реформата која ќе ја имплементираме е целосно напуштање на хартијата и воведување електронски картон за следење на пациентите во примарната здравствена заштита. Ова трансформација на примарна здравствена заштита е направена врз основа на детална анализа која спроведовме во Министерството за здравство. We've heard that the medicines that were available to be covered by the health insurance. Слушнавме дека лековите кои што се користат и се на позитивната листа одамна не се ревидирани. Исто така слушнавме и поплаки за квалитетот на грижа кои што ги добиваат, особено за незаразните болести, како што е висок крвен притисок или диабет. И ги видовме и последиците кои што се резултат на тоа, а тоа е дека пациентите и луѓето треба да плаќаат од собствен джеб за да добијат квалитетни и нови лекови или да добијат квалитетна здравствена услуга. И тоа значи дека луѓето дополнително се осиромашуваат поради несоодветната здравствена грижа, а тоа не треба да биде така. И слушнавме дека и покрај тоа што секој пациент може да има свој матичен лекар, тој матичен лекар не може да диагностицира и да се грижи околу здравствената состојба и хроничните болести на тој пациент и треба да се препраќа на друго место. Ова не е многу соодветно за пациентот и пациентот мора да се шета да оди по различни ординации установи за да ја добие таа сеопфатна услуга за своето здравје. Така да со една интервенција ние успеавме да ги адресираме сите овие различни предизвици кои што ги набројав.